Hej, ali što mi se desi pre tri nedelje, luje, ave ludilo. Puštam televizija i slušam. Ljudi, ljudi, vratio se Johan. I ja što se vrati čovjekov. Beše kriv, ne veše kriv, ne je bitno. Važno se vrati, ne li za njegovu arno se. Ali luje, ovi je reportiri bebe na vesti be. Ovi na televiziji bebe, to je na kanal 5 be luje. Znajete li kako go najavi dojadjanje to njegovo be? Ne li se siminja avionov na aerodromov i ovoj reporterov. Eve go. Vratata se otvora. Ветре развигорче пирка. Срцата ни подскокнуваат од радост. Некои од нас добиваат блага аритмија. Устите се сушат. Разуздани млади хостеси прават пируети со леден чај во енцирите. Туку што една ластовичка се посра на мојот камерман. Еве го. Се појавува тази избриченото светло лице на нашиот Јохан. Слегува скала по скала. Конечно, стапнува на тлото на Александар Велики. Ова е мал чекор за Јохан, но голем за Македонија. Јохан е облечен во последниот модел на бутикот Хуго Хак Шевенинген. И жена му е облечена, сега за сега. Гледам турканица кој да му го врачи свежото пролетно цвеќе. Премиерот таму жестоко се бори со неговите родени деца за подобра полпозиција. Но неговите деца излегуваат по курнас, зашо премиерот имаше проблем со пневматиците и мораше во пит стопот. Се вртат прасиња наоколу. Некои се вртат на ражен, а некои околу мајка им. Луѓето пијат и јадат како дупнати. Некои пијат од сабајле. Се поганат во гаќи и повраќаат. Колку убав ден, колку голем ден, колку среќен ден, ама наскоро ќе се стемни, но само надвор, длабоко во нас ние продолжуваме да ја следиме светлината. Јас сум вашиот репортер во живо од аеродромот Александар Велики од канал 5 телевизија.